Денеска православната црква ги празнува Светиот Амфилохи, епископ Икониски, Светиот Григори, епископ Агракански и Светиот Александар Невски. Светиот Амфилохи, епископ Икониски, сонародник, другар и пријател на светиот Василий Велики и на други светители од 4 век. Амфилохи рано го оставил светскиот метеж и се повлекол во една пештера каде што како очелник поживеал во подвиг 40 години. Тогаш се случило да се испразни епископскиот трон во Иконија и Амфилохи на чуден начин бил избран и посветен за епископ Икониски. Прекрасен пастир и голем бранител на чистата православна вера. Учествувал на Вториот Вселенски собор во 381 година. Ревносно се борел против злочестивиот Македонии, против аријанците и евномии. Лично го молел царот Теодосиј Велики да ги изгони аријанците од секој град во државата. Царот не му ја исполнил желбата. По неколку дни Амфилохи пак му се јавил на царот. Кога епископот бил воведен во одајата за приеми, царот седел на престолот, а до него од десната страна му седел синот Аркадиј, кого Теодосиј го зел при себе за соцар. Кога станал, Амфилохи му се поклонил на царот Теодосиј, а на Аркадиј, синот царски, не му обратил внимание како да не бил овде. Заради тоа Теодосиј се разгневил многу и наредил Амфилохи веднаш да се избрка од дворецот. Тогаш светителот му рекол на царот: гледаш ли, цару, како не го поднесуваш понижувањето на синот? Така и Бог Отецот не го трпи понижувањето на својот син. Се одвраќа од оние кои хулат на него и се гневни на сите поддржувачи на онаа проклета Аријева ерес. Кога го слушнал тоа царот, разбрал зошто Амфилохи не му оддал почест на неговиот син и се зачудил на мудроста и смелоста негова. Помеѓу многуте други трудови, светиот Амфилохи напишал и неколку книги за верата. Се упокоил во 395 година во длабока старост и се преселил во бесмртниот живот. Светиот Григори, епископ Акрагански, роден на Сицилија, близу до градот Акраганта, каде што подоцна бил епископ од благоверни родители Харитон и Теодотија. Целиот живот му е проткаен со прекрасни Божји чуда. На чуден начин отишол во Ерусалим, на чуден начин бил избран за епископ, на чуден начин се спасил од клевета. И самиот бил голем чудотворец, бидејќи бил голем Божји угодник, голем духовник и подвижник. Учествувал на Петиот Вселенски собор во Цариград. По тешките искушенија мирно починал во почетокот на 7 век или кон крајот на 6 век. Светиот Александар Невски, син на кнезот Јарослав, од малечок со срцето свртен кон Бога, ги победил швеѓаните на реката Нева на 15 јули 1240 година, заради што е и наречен Невски. Во таа прилика му се јавиле светителите Борис и Глеб на еден војвода на Александар и му ја ветиле сета помош на големиот кнез, својот роднина. Во татарската златна орда не сакал да се поклони на идолите, ниту да помине низ огнот. Заради неговата мудрост и телесната сила и убавина, го почитувал и татарскиот кан.
Дзидал многу цркви и правел безбројни дела на милосрдие. Се упокоил во својата 43 година на 14 ноември 1263 година. На 23 ноември се празнува пренесувањето на неговите мошти во градот Владимир.